Добро, немаме многу време, меѓутоа па и не ни треба многу време. Само да ве подсетам, значи помина можда и месец и пол откако јас последен пат имав тема наутро. Само да ве подсетам дека последната тема ни носеше наслов «Живот на зверот», втор дел ни беше тоа, каде што изнесовме цитати, податоци, изјави од католички извори во врска со неделата. Во врска со промената на саботата, чи како ден кој што Господ го дал за одмор, и самите тие тврдат дека тие ја имаат променето саботата во недела, и дека сите оние кои што ги следат нив, почитувајќи ја неделата всушност, го следат, му се поклонуваат на нивниот авторитет, на човечки авторитет, на оној кој што се дрзнал да го промени, како што видовме, светиот, совршениот закон. Пазите, кога е нешто свето и совршено, таму не се чепка. Нема потреба да се чепка и да се менува било што, затоа што совршеното е совршено, затоа што има се. И нема што да се додава и одзема. Но, еве, денеска ќе видиме, значи, во 7-8 стиха, кои што 7-8 стиха се единствените во Новиот Завет, каде што се спомнува првиот ден, да видиме на кои стихови се фаќаат некои од луѓето денеска, верски водачи, и се обидуваат да направат теорија дека ете, сепак, апостолите, или еве, Христос, сепак, после неговото воскресение, ја променил светоста на саботата, значи, од сабота во недела. И сега, наводно, неделата е тој ден, првиот ден, значи, во седмицата, кој што треба да се светкува, и во кој што ден, знаете дека мноштвото на цркви христијански ги имаат своите богослуженија. Неколку стиха се, значи 7-8, би почнале од Дела, 20 глава, че за ова не ни треба многу време, затоа што ова се стихови моменти во Библијата каде што ама апсолутно нема никаква основа за такво едно тврдање, како што ни го сервираат некои, значи, од верските лидери. Дела 20 глава, ова е единственото место каде што се спомнува некакво собирање во првиот ден од седмицата. Некакво собирање, значи, на апостолите, на учениците. 20 глава Дела, од 7 стих читаме. Значи, односто може од 5 од 9, тие отидува напред и не чекаа во Троада, значи, за да видиме дека се случува действото во Троада. А ние отпловивме од Филип и после деновите на бесквасни лебови и на 5 дни дојдовме при нив во Троада, каде поминавме 7 дена. А кога во првиот ден на седмицата се состанавме да раскршуваме леб, Павле разговараше со нив, зашто сакаше да замине утреден. Го продолжи словото до полноќ, а во горната соба, каде се бевме собрали, имаше многу светилки. А едно момче по име Евтих, кој седеше на прозорецот, го фати длабок сон, и тоа, додека Павле зборуваше подолго, совладанот сонот падна од третиот кад долу и го дигнаа мртво. Но Павле слезе, му се фрли во преградка и рече: «Не возбудувајте се, зашто неговата душа е во него». Пото отиде горе, раскрши леп и јаде, и им зборуваше долго се до зората, и тогаш отпатува. А момчето го доведува живо и се утешија многу. Имаме случај на едно собирање на апостолите во горната соба, каде што Павле имал една долга беседа. Дури до рано наутро. Потоа заминал. Прво, фактот што ова се случува, ви гледате, спомнате полноќ, па после полноќ, дали тоа кажува дека ова е едно вообичаено собирање? Кога ние сме собрали тука на полноќ да имаме богослужение? Никоја. Значи, ова стана врз едно невообичаено собирање на апостолите. Врз кое што собирање е единствено, ви кажа, значи, единствен пример во Новиот Завет, кај што е спомнато собирање, не може да се гради доктрина дека, а, еве ги апостолите се собират во првиот ден на седмицата. Друга работа, Лука е писателот на Дела апостолски. Сега ќе ги разгледаме двете можности. Некои велат дека Лука го сметал времето според,
римско време. Или пак според еврејско некои велат. Е сега, дали ако го сметал според римско, тогаш ова кршење на леп, зато што, знаете, обично кршењето на леп го споредуваат со Евхаристија или со Света Вечера и го поврзуваат со некакво си богослужение, гледаме од текстот дека кршењето на лепот се случува после полноќ. Откако нели паднало она момче, па потоа Павле го воскресно и после полноќ го крши лебот и вели јадеше таму, ќе видиме подосна што всушност тоа значи. Значи, или е во понеделник ова кршење на леп, ако се смета според римско сметање на времето, или е пак во недела, после полноќ, значи рано наутро, да кажеме, во недела, кршењето на леп. Но како и да е, да видиме први Лука како го сметало времето. Да отвориме во Лука, 23 глава, 54 стих. По кое време и како се е водел? Лука, 23 глава, 54 стих. Малко подосна ќе се навратиме повторно на овие стихови. А беше ден на подготовка и сабота настапуваше. Ово е во контекст на кога жените отишле да го... Значи, 55 стих, по него одеа и жените кои беа дошле со Исус од Галилеја и го видуа гробот и како беше положено неговото тело. Кога било положено Христовото тело? Пред почетокот на сабота, така ли? Пото сабота настапуваше. Значи, се гледа од текстот, Лука го смета времето еврејски. На зајди сонце започнува нов ден. Започнува саботата. Според тоа, кршењето на лебот и ова собирање се случува во сабота навечер, по нашки, нели кажано, и недела рано наутро е баш кршењето на лебот. Кој е тој кој што, мислам, ќе има света вечера или ќе има богослужение, кој што кажав, ќе се одржува богослужението во еден или во два, еве да предпоставиме кога било тоа после полноќ, не ни е наведено. Значи, како што кажав, собирањето е невообичаено, врзова, не може да градите доктрина дека еве имаат богослужение. А да не стане збор ако е римско сметање на времето, тоа што би изгледало дека е недела навечер, односно сабота навечер, да, меѓутоа сметајќи го времето дека неделата извинувам се, малку се смешав. Ако е римско сметање на времето, од полнок се рачуна нов ден. Да. Добро, не станува збор за понеделник, меѓу тоа како и да е, станува збор за невообичаено богослужение. Богослужение, како воопшто било богослужение, тоа е една средба нивна, каде што тие се собрале Павле да им беседи, затоа што Павле требало да замине после тоа. И тој седнал да јаде, секогаш јадењето или кршењето на леп не се поврзува во Библијата, поточно во Новиот Завет, со Евхаристија или Света Вечера. Погледаме стикот, пота отиде горе, значи во 11 стик, раскрши се леп и јаде. Павле јадел затоа што го чекал долг пат подост. Да ние читаме стиховите во Дела Апостолски во втора глава, каде што повторно се спомнува дека секој ден кршеа леп, јадеа. Апостолите живееле еден живот кој што ние не можеме днеска за да го замислиме, кој делеле се. Постојано биле заедно. Оделе од куќа на куќа се собирали и делеле и јадење и пиење и се заеднички. Така да не може да се поврзе кршењето на леп со Света Вечера, со Евхаристија или пак со некоја си богослужение се. И на крајот на кришната, зошто Лука може би имал потреба да го спомне овој посебен случај, че видите во детали го опишува ова собирање во големата слава. Зошто? Па најверојатно, затоа што сакал да го истакне случајот со Евтих и со неговата смрт, значи, и со неговото воскресение. Токму затоа нашел простор, опишувајќи многу други настани во Дела Апостолски да го спомни овој настан. Значи, воопшто, едно вакво собирање не може да стане
предмет на расправа дека аха, еве апостолите почнале да држат неделата. Еве еден друг стих кој што се наоѓа во прво послание до Коринќаните, 16 глава. Од 1 до 3. А за собирањето милостини за светите, правете и вие како што им наредив на галатските цркви. Во секој прв ден, секој од вас нека оддели и остави при себе си колку што може, за да не се врши собирањето кога ќе дојдам. А кога ќе дојдам таму, ќе ги испратам со писма оние кои што вие ќе ги најдете за достојни да го однесат дарот на вашата љубов во Јерусалим. Чи? Павле прави еден неделен план за собирање на доброволни дарови. На милостина, како што се вели овде. И дали воопшто во овие стихови гледаме некакво собирање како прво? Има собирање, има собирање на пари. Меѓутоа, што вела стиховите? Во секој прв ден, значи секоја недела, Павле им дава, ги обучува на некој начин да си направат еден неделен план. Нормално евреите, како евреи, саботата не правили никакви трансакции, не купувале, не продавале, не давале пари. И така да, од првиот ден, старт на новата недела, соберете пари, ама вели, кај себе, при себе, кој колку може. Че воопшто нема никакво собирање заедничко, туку секој да собере пари, кој колку може, мислејќи на Јерусалим, на милостина за тамошните браќи и сестри, да ги собере при себе, па потоа јас ке пуштам човек, ке дојде да ги вие имате припремено и готови парите, ке дојде и ке ги собере. Че воопшто овој текст, кој што исто така го земаат за текст, дека ете, има некој собирање во првиот ден, не држи вода воопшто. Кратко и јасно, но не навлегуваме понатаму. Е се, Откровение 1.10. Овде воопшто не се не спомнува прв ден, меѓутоа ово е познатиот текст во денот Господов бев земен во духот. Е да го прочитаме Откровение 1.10. Значи Јован, Богослов, ја има она визија, Господ му се јавува, во Господов ден бев во духот и чув за себе силен глас, како од труба кој велеше: јас сум Алфа и Омега, првиот и последниот. Сега некои велат, а па еве го, еве ја неделата. Ден Господов е неделата. Дори така и ја нарекуваат. Меѓутоа, дали Јован некаде во своите списи, значи во Откровението или пак во своето Евангелие, спомнува и го поврзува првиот ден со, или го нарекува Ден Господов? Да отвориме во 20 глава Јован, Евангелие по Јован, 20 глава, први стих. Во првиот ден на седмицата, вели овде тој, многу рано, доека уште беше темнина, Марија Магдалена дојде на гроба. Значи, еве во стихот, кој што исто така ни укажува на моментот на Воскресението. Меѓутоа, пазите, кога го опишувал Јован своето Евангелие? Има податоци дека е последно опишувано, дори после Откровението. А Јован е единствениот кој што умрел со природна смрт од апостолите и е негде пишувано, веројатно, неговото Евангелие 90 години од прилика после, или 60, колку беа, може 90, 90 после Христовото вознесение. Цели 90 години. 60. Значи 90-тите години од првиот век, можем да кажам, после Христа, тоа значи 60 години отприлип. Како и да е. Тој не нашол за сходно, дори 60 години после Христовото воскресение, да го ослови неделата, и да ослови неделата како ете ден кој што треба да се слави. Туку го нареку и понатаму со вообичајниот назив, како што евреите нарекувале неделата. Прв ден. Прв ден, втор ден, трет ден, четврти ден, пети ден, шестиот ден е ден на подготовка и сабота. Ниту пак ден Господов го нарекува. Овој израз ден Господов се појавил дури во вториот век, после
за прв пат забележено во едно апокрифно Евангелие на Петар, кој што излегува во вториот век. Дури таму неделата е условена како Ден Господов. Меѓутоа, дали Библијата ни кажува дека неделата е Ден Господов? Всушност, што вели Библијата? Кој ден е Ден Господов? Што вели во четвртата заповед? Во Излез 20 глава. Втора Мојсеја 20 глава, читајќи од 8 стих, помни го саботниот ден за да го осветуваш, 6 дена ќе работиш и ќе ги вршиш сите своји работи, а седмиот ден е сабота Господова на твојот Бог. Тоа е ден на твојот Бог, сабота Господова. Марко 2.28 што вели, Сино човечки е Господар на саботата. Или Исаија 53.18. Исаија 53.18 е сега да прочита оној кој што, може би Данило, кој што има одревидираниот превод. 53.18, затоа што таму многу јасно. Исаија 53.18. Не, 58.13, извинувам. 58.13 Исаија. Ако ја возржиш ногата, нели, тој стих. 13. Да, значи, ако ја возржиш ногата, за да не ја изгажи саботата и да не вршиш работи во мојот свет ден, вели превод. Светиот Господов ден, подоле исто во тој превод. Чи самиот Бог кажува кој е неговиот свет ден, кој е ден Господов, преку своите списи во Библијата. Но има една друга работа. Ако погледнеме малку подлабоко во овој текст во Откровение, ќе видиме во контекст дека всушност Јован овде не кажува дека Господовиот ден е буквален ден. Ден како што го знаеме. Во кој контекст пишува Јован? Еве да читаме од прва глава Откровение. Значи, еве од 7 стих. Веднаш на самиот почеток, на стартот од Откровението, Јован го насочува вниманието кон второто Христово доаѓање. Затоа што Откровението е книга за последните настани. Настани што ќе се случат непосредно пред Христовото доаѓање и самото Христово доаѓање. Вели во 7 стих, еве доаѓа со облаците и ќе го види секое око и оние кои го прободува и сите земни племиња ќе заридаат за него. Да, амин. И вели, јас сум Алфа и Омега. Почетокот и крајот, вели Господ Бог, кој е и кој беше и кој иде, се мокниот. Јас, Јован, ваш брат, соучесник во неволјата и во царството, во трпението во Исуса Христа, бев на островот наречен Патмос, заради Божиот Слово и сведоштво за Исуса. Во Господов ден, бев во духот и чув за себе силен глас, како од труба кој велеше, јас сум Алфа и Омега. Истиот израз од 8 стих, јас сум Алфа и Омега, почеток и крајот, вели Господ Бог, кој беше, кој е и кој иде. Интересен изразот, слушам глас како од труба. Овој израз се повторува, еве, на едно место во Матеј 24 глава, она позната 24 глава од Матеј, која што исто така зборува за последните настани. 24 глава, Матеј 30-31 стих, овие два стиха вака гласа. И тогаш ќе се јави на небото знакот на човечкиот син. Че опишувајќи го непосредно настаните пред Христовото дајање. И тогаш ќе заплачат сите племиња на земјата и ќе го видат човечкиот син како доаѓа небесните облаци со сила и со голема слава. И тој ќе ги испрати своите ангели со силен глас на труба. Забележувате? Христовото дајање и слушаме силен глас на труба. Јован, кога бил земен во тој Господов ден, во духот, во визија, слушнал за себе глас на труба.
Ова индицира, ова покажува дека тоа е денот на Христовото доаѓање, непосредно пред, значи, тие последни настани. Не стана збор за буквален ден. На многу места, тој ден, Исус го нарекува мој ден. Ево во Лука ќе читаме 17.24. Лука 17.24. Зошто како што молњата која светнува од едниот крај на небото и го светнува другиот крај, така ќе биде човечкиот син во својот ден, веливо. Којто е ден? Денот на Христовото доаѓање. И настаните кои што предходат. Во поширок контекст, целото откровение, целата книга на откровение е книга за последните настани, за она што ќе биде на крајот, вклучувајќи го тука и второто Христово доаѓање. Значи, може дури Јован воопшто да не пише овде за буквален ден, а еве, луѓето се фаќаат дека, аха, еве, ја не делата. Значи, ниту овде не може никаква доктрина да се гради за тоа дека, ете, неделата е некој посебен Господов ден. Е, сега имаме кратки и многу јасни, лесни за објаснување стихови во Матеј, Марко, Лука и Јован. Значи, во сите евангелија кај што се спомнуваат оние денови при Христовото воскресение. Знаете дека неделата и често пати ја поврзуваат токму со Христовото воскресение. Ајде да видиме дали има тука некаква основа за тоа дека ете можеби Исус ја променил саботата во недела и дека апостолите почнале да слават недела. 28 глава Матеј, први стих. А по саботата, на осамнувањето на првиот седмичен ден, дојдоа Марија Магдалена и другата Марија за да го видат гробот. Што имаме сега овде? Спомнате првиот ден. Утрото кога Марија Магдалена со другите жени одат први на гробот и него наоѓаат Христ. Матејовото евангелие пишувано 30 години после овие настани. Настаните што ги запишат. 30 години после Христовото вознесение, воскресение и подосно нели вознесение. И Матеј не нашол за сходно, ако еве веќе слави недела како резултат на Христовото воскресение во тој ден, да запише нешто поподробно. Туку првиот ден го нарекува прв ден, понатаму. Марко 16 глава. Истиот настан. Еве да видиме Марко како го запишал. Марко 16 глава, 1-2 стих. А кога мина саботата, Марија Магдалена, Марија Јаковова и Салома купија мириси за да дојдат да го помажат. Многу рано во првиот ден на седмицата дојдоа на гробот кога изгреваше сонцето. Овде имаме дури појасна слика. Во корист на саботата во однос на неделата. Значи, повторно Марко, и ова евангелие пишувано негде 30 години после Христовото вознесение. И повторно ни Марко не нашол за сходно да напише нешто повеќе за првиот ден. Туку го нарекува, како и сите евреи, прв ден. И дури стои во текстот, кога мина саботата, Марија Магдалена и останатите дојдоа да го помажаат. Зошто? Затоа што во саботата не работат. Имаме контраст на седмиот, на саботниот ден и од друга страна првиот ден. Првиот ден е ден за работа, доаѓаат Марија Магдалена слободно на гробот со останатите жени да го помажаат Христа и чекаат да заврши саботата предходно. Че овие стихови не можат да одат во прилог на неделата, току напротив одат во прилог на саботата. Еве Лука 23 глава. Крајот на 23 глава и почетокот на 24 глава во Лука. Овие се златни стихови, каде што еве, ако некој ви рече, се двоуми и рече, па од кај знаеме сега дека саботата е седми ден, а неделата е први ден, овие се стихови кои што многу јасно го означуваат и покажуваат тоа. Значи, Лука 23 глава, од 56 стих. Потоа се вратија и приготвија мириси
и миро. Значи го положија првен телото во гробот. И жените се вратија да приготват мириси и миро. Зошто? Затоа што настапува саботата. И затоа што во саботата требаше да почиваат, да одмараат. Во саботата почиваа според заповедта. И сега во 24 глава, први стих. А во првиот ден на седмицата, многу рано, жените дојдоа на гробот, носики ги мирисите што ги приготвија. Повторно, нити Лука не е спомнува ништо конкретно за првиот ден. Туку го нарекува прв ден и повторно го имаме оној контраст меѓу сабота и недела, каде што децидно и јасно Лука кажува дека саботата е ден за одмор, жените одмориле според заповедта, а дошле рано во неделата за да ја извршат онаа церемонија околу помажувањето на Христовото тело, кое што немале време да ја завршат во петок на вечер, затоа што саботата настапувала. И Јован 20 глава. Спомнавме тој стих предходно, но ќе го додадеме и 19. Значи 20 глава Јован, први стих најнапред. Во првиот ден на седмицата, многу рано, додека уште беше темнина, Марија Магдалена дојде на гробот и виде дека каменот од гробот е поместен. И 19 стих. А вечерта на истиот прв ден на седмицата, додека вратата, каде беа собрани учениците, беше затворена поради стравот од јудејците, Исус дојде, застана на среди и им рече, мир вам. Еве ќе речат, еве собирање во првиот ден. Добро, какво е ова собирање? Кај се собрани учениците? Во горната соба. Зошто се собрали? Од кој причини се собрани таму? Ја заклучили и вратата. Заради стравот од јудејците. Знае ли дека сега тие ќе бидат на удар? Тие се испреплашени. Тие не ни веруваат дека Христос веќе е воскресно. Односно не ни веруваат дека Христос воопшто ќе воскресне. Иако неколку пати, кој знае колку пати им го спомнува тоа, им го кажува. И се заклучили во горната соба и сега некој врз основа на ова вади доктрина дека еве се собираат во првиот ден. Па Исус уште не се ни појавил, еве, во моментот се појавил и вели мир вам, не се плашат. Ова е исто така јасен стих кој што не укажува, ама воопшто на некакво славење на неделата. На првиот ден. Па да. Биле испаничени. Стихот кажува, од страф од јудејците. Токму затоа се собрали таму на купче и заклучени. Во горната соба. Значи, еве накратко ги видовме сите овие стихови за кои што некој се фаќа и сака да прави учење, и го прават тоа учење, таа доктрина, дека ете, апостолите, после Христовото воскресение, почнале да ја држат неделата. Меѓутоа, се уште, никој не е одговорил, не се отповикал на онаа награда и на Јан Маркусен, и на кое уште не, од милион долари за оној кој што ќе најде јасен библиски текст. Значи, ова се текстови кои што еве гледате за 15-20 минути, може да му ги објасните многу неставно на некој дека воопшто нема врска со неделата. Никаде нема никаков јасен текст кој што укажува на тоа дека саботата е заменета по недела. Уште испомнавме на почетокот. Законот е свет. Законот е совршен. Како што Бог, кој што го дал, е свет и совршен. И законот не се менува затоа што Бог не се менува. Читајте Малахија 3.6. Зошто јас, Бог, не се менувам. Или Псалм 111, еве, ќе завршам, заклучам со овој стих, кој што мене ми е еден од по-милените, кога се зборува за оваа тема. И денеска имавме исто една убава поука, кој што зборуваше за непроменливост на законот. 111 Псалм, 7 и 8 стих. Делата на неговите раце се вистината и судот, сите негови заповеди се постојани, утврдени се за сите времења довека. Создаден врз вистината и правдата. Псалм 111, 7 и 8. Како што Бог е непроменлив и неговиот закон, кој што е препис, неговиот карактер е непроменлив. Тоа е свет, не сме таму никој да чепка. А и самите католици, кои што кажавме, си признаваат и велат дека таа промена ја направиле тие. Значи, ако читаме Откровение, цело време и тоа проучуваме, 13 глава, 14 глава, 17, 18 глава, гледаме дека
на крајот светот ќе биде поделен околу тоа кој кому ќе му служи. Дали на Бога или на човек. Прифаќајќи ја неделата, служејќи му на Бога, наводно на Бога во недела, вие всушност му служите на човечки авторитет. Така да, сите оние кои што ќе гледаат ова видео, се надевам дека ќе гледаат, нам ни е сето јасно ова, бито сите оние кои што ќе гледаат, нека размислат уште еднаш, нека ги разгледаат овие стикови и нека сватат навистина колко е сериозно место да му се поклонуваш на Бога, да му се поклонуваш на човек, на смртен човек и да му служиш на човек. Нека му е слава на Господа што така јасно ја прикажал вистината. Пазите уште еден факт, еве сега ми текна во моментот. Се сеќаваме како бил даден законот. Каква била атмосферата на гората Синајска, кога е даван законот? Страшна! Громови! Светка, молња! Силен глас се слуша! Се дава законот. И сега замислете си, Господ решил да смени една од заповедите и молчи. Молк, никаде. Во Новиот Завет немате ни шепот негов. Опазите, еден закон во државата, зборуваме за некој поважен закон, кој ќе се смени, па имате веднаш на телевизија, излегува владата, излегува. Знаете, се е тоа процедура и кажуваат, еве, од денеска законот е ваков. Вито Господ го нема никаде. Го сменил. Законот сменил заповедта, а го нема никаде, молчи. Вистина е нонсенс на такво нешто се помисли. Нека му е слава на Господа уште еднаш, нека не води, како што и до ден денес, не води понатаму во неговата вистина, да уште повеќе се уцврствуваме и на тој начин ќе обстанеме во овие бурни времења кои што следат. Амин.